За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите француски компир со свински врат. Парчињата свински врат ги сечкаме на коцки. Огнеотпорниот сад го попрскуваме со масло. На покрупната страна од рендето во садот ги рендаме претходно излупените компири. Врз компирите ги нанесуваме парчињата свински врат. Потоа на покрупната страна од рендето во садот го рендаме сирењето. Излупените јајца ги сечкаме на кругови. Ги нанесуваме во садот. Во тава за пржење на оган го ставаме маргаринот да се растопи. Мешаме со жица за матење. Во тавата го додаваме брашното. Мешаме со жицата. Потоа во тавата додаваме масло. Го налеваме млекото. Додаваме мешан зачин. Содржината во огнеотпорниот сад ја посолуваме. Ја наросуваме со мешан зачин. Додаваме мелен црн пипер. Со бешамелот ја преливаме содржината во огнеотпорниот сад. Садот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Потоа го сечеме францускиот компир на парчиња. Две парчиња ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со кечап и гранчиња нане. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 50 минути. Добар апетит!